Штип е прво рангирана во Европа како најевтина општина за отворање на бизнис во категоријата на микрорегиони, а меѓу 10-те градови во Југоисточна Европа за привлекување на странски инвестиции. Изборот го направи познатиот економски магазин Financial Times, каде помеѓу 10 града помали од 100.000 жители, македонскиот Манчестер е на шестото место, според времето и трошоците потребни за основање на бизнис. Ова не е изненадување, туку очекувано признание за нашето работење на подобрување на локалниот економски развој, истакна градоначалникот Захариев. Секој што доаѓа во нашиот град и во општината, ние му поставуваме црвен тепих. Сите работи административно ги завршуваме експресно, брзо. Ние сме слуги на бизнис заедницата и од тие причини се инвестира во нашиот град. Ова признание ќе значи уште поголем интерес на странските инвеститори кај нас, затоа што верувајте дека од сите плацеви кои ги понудивме минатата и поминатата година, плацеви за изградба на такви капацитети, сите се продадоа. Имаме нов интерес. Изградбата на фабриката Актива, Automotive Group заедно со Ван Хол, сега на Семак Fashion, она што го најави Мајер како најголем дистрибутивен центар на Балканот и сѐ она што ние го планираме како нова индустриска зона, ќе значи силен поттик не само на странските инвеститори, но сепак и на креативните штипски бизнисмени. Со отворањето на големиот број на странски домашни фабрики, Штип бројот на невработени го сведе на 2000, од кои само мал дел активно бараат работа. Моментално, општина Штип, мислам дека има најголема вработеност во државата. Бројот на невработени е некаде околу 2000, но да не заборавиме дека некаде околу 1000 примаат надоместоци од Центарот за социјална работа, како и од Заводот за вработување. Моментално увезуваме доста работна рака од соседните градови и сѐ помал број е на луѓето кои одат во социјалните институции да бараат било каква помош, па или кај нас во општината да бараат било каква социјална помош. Ова е локацијата на новата индустриска зона во близина на Штип, која воено ќе биде најголема во Македонија, планирана на површина од 350 до 400 хектари, од населбата Три Чешми до четврти километар од двете страни на регионалниот пат до Радовиш. Општина Штип планира да изгради и нова индустриска зона од училиштето Искра до Кланица со 18 парцели со по 6000 метри квадратни за мали и средни претпријатија. Во фаза е и доградба на индустриската зона на излезот од Штип, каде ќе има нови парцели во Три Чешми, односно десетина нови локации на влезот на населбата до новиот пат.